По металурки поработнички на Чаир се израдува и Пелистер. И втората гостинска победа битолчани ја забележаа во Скопје против Слога Југомагнат, која трет пат едно по друго загуби на свој терен. Нападачката ориентација на Слога Пелистер ја казни со три искористени контранапади. Уште во четвртата минута Дејан Димитровски го даде шестиот гол сезонава. По 4 минути игра во второто полувреме, епилогот го најави младинскиот репрезентативец Стефан Спировски. Надежта на Чаирчани ја врати Зекирија Билјали со прекрасен погодок од далечина во 75-тата минута, но ниту жестоките напади во завршницата не донесоа израмнување. Место тоа, Игор Клечкаровски во судиското на дополнување стави печат на само вториот триумф на битолчани над Слога во последните 10 години. Конечни 3-1.